По вчерашната посета на лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски во Штип беа решени повеќе барања на граѓаните. Освен тоа што жителите од насилбата Железничка во Штип ќе добијат нов водовод, нова асфалтна мрежа и ќе се заврши решавањето на проблемот со фекална канализација, се решија и повеќе други значајни проблеми на граѓаните. Најдено е решение за проблемот со превоз на учениците, за што општината веќе има обезбедено средства. Имено како горлив проблем граѓаните го истакнаа превозот за 40 дечиња од оваа населба до Централното основно училиште, зашто градоначалникот Захариев информира дека претходниот директор на училиштето не распишал тендер со образложение дека не им следува превоз на децата. За превозот за децата, децата на трибината дека пари има дека се. Пред тоа, тука од ова населба во Централното училиште се запишани многу деца и тие се повеќе од 2 километра, според закон не следува превоз. Они значи се запишале пред да се заврши училиштето. И сега пари обезбеди општината, значи не обезбедивме средства, сега новата директорка треба тоа да го реши, да распише тендер или со постоечкиот превозник анекс договор да направи и да ги вклучи овие деца. Истовремено Груевски ги информираше заинтересираните граѓани за новата законска поволност која се овозможи за граѓаните кои сакаат да направат надоградба и тоа да биде поскратена процедура без чекање. Сега кровот само сакам да го сменам и да направам подкров. Значи со новиот закон Да. може да направите висина до 10,2 метра. И треба да извадите градежна дозвола само. Значи треба проект да направите, со проектот да аплицирате во општината и општината е должна да ви потпише одобрение. Да, нешто само изради сега, дали точно добро, јас не сум сигурно тоа. Тоа е закон сега од пред 10 дена. А порано требаше да се смени ДУП. Значи порано беше најмалку 6 месеци додека дојдеш на ред за твој ДУП. Пошто има многу ДУПови. Сега не треба ДУП да се менува, само проект да се направи, градежна дозвола и треба. Граѓаните се интересира и за легализирање на дивоградбите. Лидерот на владеачката партија ги повика граѓаните кои беа заинтересирани да ја искористат законската можност и да поднесат барање за легализација на дивоградбите за само 1 евро по метар квадратен, користејќи го рокот кој трае до крајот на овој месец. Тие што имаа заборавено да направат или од било која причина не поднеле документи за легализација, крајот на март е последниот рок. Легализација на диво изградени објекти. А потоа имаат време елаборатите да ги достават уште само околу 1 година, но барање за легализација до крајот на март. Така што кажете им на сите, кои што пропуштиле во 2009 кога беше легализацијата, дека не одамна пред 2-3 месеци, со закон го продолживме рокот и тоа е до 30 март. И после нема веќе. После да не се буни некој, не бев тука, забораив. Значи, до 30 март треба барање. А за елаборат може уште 1 година. Постоеше интерес кај граѓаните и за проектот на владата Купи куќа за млади, при што градоначалникот посочи дека Штип ќе обезбеди околу 1000 атрактивни локации. Има место и треба да се Државно ли е тоа место? Државно и приватно, може тоа да се искористи. Ние веќе правиме упада со градот. за 1000 парцели, од кои 100 ќе бидат припорни за самата населба Чешми кога редовно сушево. Вториот дел е од 3 Чешми до пеќата тука према Коча и Радовишка да се индустријските зони. Значи луѓето кои работат во Тросо млади луѓе, во Кондеј, во Волонтир зоната и во Техникал Текстилс, како и во Актива и оние во Мајер, односно Семак Фейшн, сакаат да им биде близко. Тука се планирано некаде околу 600 куќи. Овде, од самата страна, имаме државно земјиште, некаде околу 4 хектара, но има и приватно земјиште. Заради што е приватно, ние го сега урбанизираме и тоа, ќе дадеме шанси на тоа земјиште, можеби ќе сакаат они сами се напратили да се продадат. Така да тука се планира некаде околу 100 куќа и ние тоа го рековме тука Сончев град, ова населба и во населба Баби, која е млада и перспективна, планираме некаде околу 150 куќи нови да се направат надвор од ГУПот со лупада. Така да во Штип 1000 куќи ќе се дадат шанси на младите да бидат купени. Груевски изврши увид во градежните работи на локалниот пат Врсаково Долно Трогерци во должина од 5 километри, што се реализира со 17,5 милиони денари од владата на Република Македонија и 9 милиони од општина Штип. Председателот на Асоциацијата на земјоделци Ефтим Шаклев посочи дека освен за населението што живее, тој е клучен за пристапност на земјоделците до своите посеви. Еден добар земјоделец од Трогерци кој преку МТВ не повика да направиме пат таму. Така ли беше? Значи повикот од тука дојде. Илюмината е во тоа што, например, ако има мал број на жители, со механизацијата ќе ни се заштити, ќе се зачува механизацијата. Побрзо земјоделците ќе стигнат до своите ниви.
амортизацијата ќе биде многу мала. Во секој време ќе ни бидат пристапни нивите. Не може ние, ако се, например, ако заврне 5 дена не можеме да идеме на нивата. А сега, знаете, кој е пристапно, сите операции се вршат. Има можност за заинтересирани млади луѓе што сака да се вратат назад. Имаме идеални услови за сточарство, особено за овци и за говедарство. Имаме, сега може да се прошират, има веќе насадени некои лојза, високо доходовни култури да имаме, да се развива овощарството, да се развива лозарството, градинарството. Земјата е идеална. Инаку изградбата на патот дојде на предлог на земјоделците и локалните жители.